Печалбарите го заживеаа кичево, но од друга страна големиот број возила го отежнува сообраќајот. Затоа граѓаните се принудени да паркираат насекаде бидејќи тешко се наоѓа место за паркирање. Сметаат дека овој град со толку многу печалбари има потреба од јавен паркинг, макар и подземен или надземја. А? Нико парткалај, преѓет то партас. Интересан. Тај се тоа буд се цели ниат и кани кер, а на бијан паркираат. Што буем? Па че што се че хоча, што така лјувај? Уме ноќи по, кане вој, кане вој. Ух, парата, апарат, кому сон пимоти, он пимоти, кому сон нашто, он понука, нук вој. Кане вој, дио преди, промашо. Вој ка, про паркинг, дер токсора, би токсора, гудо шо, про ви калан, да хипи кресорек, паркинг дој. Во декември 2022 година, градоначалникот на Кичево Фатмир Дехари на средба со иселениците рече дека оваа година ќе започнат со наплатување на паркинг, опишувајќи го тоа како необходна работа за да се избегне паркирање на секаде. За ова одлука ги праши иселениците и тие одговорија со да. Сајани прпоќе види нашон филој паркинг на Пагелес. Дојче едни греј. Атер биди нашон, дрнарја комунале, газ сот, емерко детюр, чет филој, паркинг уме пагес. Но тогаш не е преземено никакво дејство за платеното паркирање, иако таблите за платено паркирање се поставени речиси две години. Пред известно време, кога ТВ21 направи анкета со иселениците од Кичево, тие се согласија паркингот да се платја, но тоа не го поздравија мештаните, кои рекоа дека нивните примања се мали, а цените се на секаде покачени.